Почитуван председател на владата, господин Зоран Заев, почитуван директор на Државниот пазарен инспекторат, господин Стојко Пауновски, почитувани представници на медиумите, многу драги и ценети граѓани на Општина Тетово. Чест и задоволство ми е што денеска сме тука во Тетово да ја отвориме новата канцеларија на Државниот пазарен инспекторат, а една од нашите цели за подобрување на бизнис климата во државата е секако намалувањето на сивата економија. Изминатите неколку години работивме интензивно во оваа насока на повеќе законски решенија. Но сепак клучна улогата во намалувањето на сивата економија го има, како што наведе и председател на владата, токму Државниот пазарен инспекторат. И со ова секако дека ќе се придонесе во зголемување на контролата на терен, а како крајна цел ќе придонесе и во намалување на сивата економија во Северна Македонија. Од почетокот на пандемијата, Државниот пазарен инспекторат беше соочен со големи предизвици. Одигра клучна улога во воведување ред и контрола кај трговските и угостителските објекти, пред се во делот на заштита на населението од пренесување на коронавирусот. Уште од првиот ден на пандемијата донесовме уредби со кои ја зајакневме контролата на трговските и угостителските објекти, се со цел да се намале ширењето на пандемијата. Тие уредби потоа премина во законски решенија, со што се зголеми и улогата на инспекторите и кај трговските објекти, и кај угостителските објекти. Од клучна важност, изминатиот период беше и отварањето на бесплатната телефонска линија на Државниот пазарен инспекторат 191 во март годинава, уште на почетокот на пандемијата, каде што сите граѓани можеа да пријават неправилности за непочитување на препораките на владата за заштита од COVID-19. Ова бесплатна телефонска линија и по завршување на пандемијата ќе остане во служба на граѓаните да можат да пријаваат неправилности за работата на трговските и угостителските објекти. Токму во овие тешки времиња, утврдуваме колку е важно да се зголемат капацитетите на ова многу важна институција. Посебно во другите градови низ државата, каде што бројот на инспектори е многу мал, а и капацитетите на инспекторатот се многу мали. Затоа, следната година е предвидено изголемување на бројот на пазарни инспектори, односно зајакнување на капацитетите на Државниот пазарен инспекторат во ниво на државата. Отварањето на оваа канцеларија во Тетово е од клучна важност за целиот Полошки регион и ќе одигра важна улога во намалување на сивата економија во Тетово и Тетовска. Ви благодарам. Индеруар кријоминистр Заев, шуми респектуар директори и инспекторатите Трегот Зотри Пауновски, шум та дашур првајсувеста медиаве, тјетарте цилет кени растен со тандични пра еве хапјен е зюраве шум та ренсишме ту на комунен е Тетовас. Нјега су нимет кривесовета Тјевериса Македониса Вериот, по некој сишлата министриса економис, на кој ќе лам пас, ме сигури ка ќен еве луфта кундер економис гри, луфт е сила ешт јо лојале, по некој сишт еве јо нук рит конкуренчмарин е компанијеве те силет по нојн на баз та лидјеве на Републикан е Македонис Савери. Не си министри е економис, по твоја сен га филими и пандемис, на башпуним та дрејт пред дрејт, ме дрејторин е инспекторатит, правен досам на функцион еве линјен ПАБАГЕС, ние на ние ме двет ми ќелим ќе те гјит тјетарат те кен мунси е тюре ќе те лаймлојн па дрејци те мунчме те цилат мун те бојен по некосишт еден мост респектимин е протоколове тен дрюшме те цилат и ка меритуар ќеверија е Македонија са вериот ме двет ми ќелим ќе те звоглојм на максимум пра шпрендарјен е ковид на нмавија. Министрија економис до тијет партнер и дрејт пред дрејт инспекторатите те дрекот, на ритјене капацитетеве мјерзоре, по некој сишт е на ритјене нумрите инспекторве, на премисимин е куштеве те пунас пикришта инспекторве, мед вет ми ќелим ќе ато такрюен де тюрен е де облигимет е тюре на менюр професионале дека ту ндалин на ндим тюетарве на респективин е те гјит масаве. Дека на вечран ти
gjatë periudhës të cilën e kemi elan pas, por njëkohësisht edhe e cila do të zgjasi edhe disa muaj. Andaj, dua të përgëzoj inspektoratin e tregut për punën e mrekullueshme të cilën e ka bërë deri në këto momente, të gjithë të punësuarit në inspektorat të tregut, që edhe në kohë pandemie kanë bërë maksimumin me vetëm qëllim që të respektojnë masat dhe në atë mënyrë të zvëglojmë numrin e të infektuarve nga COVID-19, për njëkohësisht të mbrojmë edhe kompanitë të cilët punojnë në bazë të ligjeve, protokolleve dhe rregullave të cilat janë vendosur. Në atë mënyrë kompanitë tona do të jenë më të konkurueshme në tregun ton, por njëkohësisht edhe në tregjet rajonale. Në këtë mënyrë besojmë se do të rrisim kapacitetet e inspektoratit dhe do të përmirësojmë klimën e të bërit biznes në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ju faleminderit.